Манастирот Свети Ѓорѓи во Блатец вчера беше домаќин на поетскиот караван „Почувствувај ја Македонија со шестото сетило срцето“, проект на младинската организација „Почувствувај ја Македонија“. Под мотото „Литературата како мост за сплотување, разбирање и градење трајни вредности“, караванот на поезијата патуваше низ храмовите во Македонија, да го пренесе зборот, да ја испрати мислата, да го обедини духот на народот. Настанот го отвори оперската пејачка Серафина Фантаузо со легендарната „Аве Марија“, а продолжи со осврт на професорката Вера Стојчевска Антик кон виничката афера. Бардот на македонското глумиште Мите Грозденов настапи со монодрамата „Одбраната на Свети Кирил пред папата во Рим“, а стихови од своето творештво читаа Михаил Ренџов, Иван Чаповски, Милош Линдро, Иван Џепаровски и уште десетина врвни поети и писатели од Македонија. Паралелно со убавиот збор, уметникот Живко Поповски Цветин отслика повеќе цртежи, давајќи ја својата поддршка на невладината организација „Нора“, за која се собираа хуманитарни средства преку купување книги за лицата со ревматизам и артритис. Настанот се заокружи со заеднички ручек, организиран од манастирот Свети Ѓорѓи и општина Виница, која го поддржа караванот. Блатец беше осмото населено место во кое престојуваше караванот на поезијата, а целта на истиот е да се поминат сите 12 Божји храмови во Македонија посветени на светецот Ѓорѓи, низ кои ќе се промовира пишаниот збор и богатото творештво од македонски.